дискусијата на оваа тема, изминатите години имаше неколку пресконференции. Факт е дека нашите пресконференции разбудија внимание и кај владеачкото мнозинство. И факт е дека врз основа на аргументацијата која што изваде опозицијата, ние денеска носиме сосема поинаква одлука, таа политичко зацртаната одлука која што требаше да ја донесеме. Со други зборови, ова јавно-приватно партнерство се поништува, ќе има нова физибилити студија, ново испитување на пазарот и најверојатно ќе се оцени дали има потреба ова да оди преку јавно-приватно партнерство или ќе оди нашата понуда да се отвори ново јавно претпријатие. Но, овде ќе зборувам и за нешто друго и ќе побарам од Советот да донесеме едно барање за препорака, тоест една препорака, бидејќи ова беше прв пат службата за информирање од страна на општина Битола да излезе со соопштение. Тоа морам да потенцирам, тоа какво соопштение. Ова соопштение е уште еден показател на борбата на опозицијата, не само на локално, туку и на централно ниво, за изедначување на власта со институциите. Соопштението на службата на општина Битола за информирање гласи: По кој знае кој пат во јавноста беа изнесени ноторни лаги и невистини од страна на деструктивниот СДСМ. СДСМ немаат експерти за проекти, но имаат експерти за лажи. Оваа изјава од страна на службата за информација од општина Битола е еднакво и иста како да се има барено во кујната на ДПМНЕ. Ако излезеше пиар службата на ДПМНЕ и ја кажеше оваа изјава, нема проблем. Нема никаков проблем и оваа комуникација во македонски услови е дозволена помеѓу двете најголеми партии. Но, кога оваа изјава ја дава орган на општинско ниво, ние како Совет на општина Битола мора да повикаме во најмала рака на извинување од нивна страна и одговорност. Ова е показател на тоа што го говориме изминативе години, дека имаме изедначување на владеачката партија со институции. Затоа барам, тоа барање го имам сформулирано на следниот начин. Советот на општина Битола да се огради од оваа изјава на службата за информирање на општина Битола и официјално да дадеме препорака за јавно медиумско извинување до СДСМ. На овој начин и мнозинството во овој совет, претставувано од вас, колеги, ќе покаже и ќе докаже дека знае што е партиско соопштение, а што е став на служба за информирање на општина Битола. Благодарам. Благодарам.